Незадоволни од ниските откупни цени и проблемите со пласманот на јаболката, преспанските овоштари утре ќе излезат на протести со двочасовна блокада на магистралниот пат Ресен-Битола. По неколку исклучително лоши години и преполовен род, последната реколта со хиперпродукција ја падна откупната цена од 3 до 6 денари за килограм конзумно и 1 денар за индустријско јаболко. Неоткупени се 50.000 тони, а овоштарите не го продаваат родот и бараат интервентната мерка на владата од 3 денари за килограм, која важеше до декември, да продолжи до јуни. Ако за 1 килограм јаболка во ваква година, кога имаме голема продукција, минимални потреби за да се произведе тој килограм требат од околу 8 денари, тоа значи дека ова година со таа цена ние сме во загуба од 3 до 5 денари по килограм јаболка. Замислете овоштар кој што има во своите магазини 100 или 200 тони на јаболко, тоа е храна, квалитет прва и втора класа, а следното утро оди во продавница и се пишува за 2 или 3 лева. Преспанските производители бараат владата во следните два месеца да им ги исплати ланските субвенции, како и до исплата на штетите за 2017 година. Дел од штетите од мразот за 2017 година се исплатени, меѓутоа не целосно во општина Ресен, и ние притискаме, односно бараме од владата тие штети да се исплатат во најбрз можен рок, што е можно побрзо ради тоа што се отпочнува сезоната на активности во јаболковите насади. Одлуката за утрешниот протест ја донесе иницијативниот одбор за спас на преспанските овоштари, од каде исто така за надминување на проблемите бараат средба со премиерот Заев.